сепак, исто така, како уште една од контрастни символични одлики во неговото творештво е, условно кажано, ликовниот ракопис наспроти мултимедијалноста со која што исто така се занимава Страхил, и тоа е поделено во овие две сали, ќе видиме, Империјал 1, Империјал 2. Да. Во, нели, моја десна сала ќе ги видите оние дела кои што се, иако се изработени во 2023 година, всушност се враќаат на почетоците или на минатото, односно на сето она кое што го формира авторот како автор, како творец, сите оние од општествени влијанија до секојдневни лични, навистина сето она што влијаело символички врз него и неговиот творечки пат како автор и како човек. А во левата сала, Империјал 2, тука е една комплетна мултимедијална видеоинсталација, која што исто така се базира на истиот тоналитет, но и фотографии кои што се